Пуштени во употреба нова спортска сала и нов клон при детската градинка Вера Циревери Трена во приградската населба Три Чешми во Штип. На самиот настан присуствуваше и премиерот Христијан Мицкоски, како и министерката за образование и наука Весна Јаневска. Градоначалникот Иван Јорданов вели дека со новата просторија од подрачното училиште ќе служи за одвивање на воспитно-згрижувачкиот процес за околу 40 дечиња, како од населбата, така и од околните места. Овде се пушта во употреба една спортска сала која што е долгогодишно барање на жителите од оваа населба и се пушта во употреба еден клон при детската градинка Вера Циревери Трена. Направивме една оптимизација на ресурсите, адаптиравме една просторија од подрачното училиште Гоце Делчев, која што ќе служи за одвивање на воспитно-згрижувачкиот процес за некаде околу 40-тина дечиња, не само од оваа населба, туку и од околните населени места, близу населбата Три Чешми. Премиерот Мицкоски вели дека на овој начин се прави животот на штипјани поквалитетен и подобар, па додатно истакна дека тие како влада овде не застануваат. Задоволство е денеска да се биде овде во Штип. Сепак три проекта се значајни за квалитетот на живот на штипјани. На овој начин сакам да се заблагодарам на поканата на градоначалникот, а воедно да изразам и благодарност до членовите на владата кои што се денеска тука со мене, но и на пратениците и на сите останати кои што денеска даваат поддршка на овие проекти, бидејќи на овој начин само ќе го направиме животот на штипјани поквалитетен. Како што кажа и градоначалникот, тука не застануваме, продолжуваме и понатаму. Инаку самиот настан беше збогатен со мини приредба на дечињата и учениците од оваа населба, а ваквиот проект ќе овозможи подобри услови за нив.